Претставници од Здружената оперативна команда при Армијата на Република Македонија беа во официјална посета на Универзитетот Гоце Делчев. Денеска Универзитетот Гоце Делчев во Штип е домаќин на претставници од Армијата на Република Македонија. Во рамките на соработката која што имаме со армијата, ќе водиме разговори за продлабочување на нашата соработка, за нашите допирни точки кои што ги имаме како универзитет и како Армија на Република Македонија и со една забелешка дека и самата Воена академија е членка на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, значи имаме многу заеднички точки и денеска ќе поминеме еден ден на дружење меѓу нас, претставници од универзитетот и од Армијата на Република Македонија овде во Штип. Командантот на Здружената оперативна команда, пак генерал мајор Методија Величковски, исто така го истакна позитивното искуство од соработката меѓу двете институции. Согласно годишниот план за работа на Здружена оперативната команда, благодарејќи на разбирањето на ректорот и на Универзитетот Гоце Делчев, денеска сме овде во Штип, од причини што сакаме на вообичаениот дневен темпо на работа на армијата да додадеме еден академски шмек, од причини што секое ново време носи нови предизвици и верувам дека соработката која ќе е веќе воспоставена ќе ја продлабочуваме, се со цел и армијата на Република Македонија да ги следи трендовите кои се во армиите секаде во светот. Во рамките на посетата, претставниците на АРМ беа запознати со организацииската структура, целите, задачите и студиите на УГД. Ректорот на УГД, професор доктор Саша Митрев, го потенцираше значењето на придружното членство на Воената академија, која продуцира кадри кои даваат свој придонес во современата улога на Армијата на Република Македонија. Ректорот, освен за организацииската структура на УГД, ги запозна гостите и со предностите на дигитализацијата на административниот дел од студирањето, при што студентите преку својот електронски индекс можат да имаат увид во своите пријави, оценки, поени, можат од дома, од било кое друго место преку интернет да пријават испит, запишат и заверат семестар, како и да вршат плаќање на потребните средства за студирање. Според проректорот за наука, професор доктор Блажо Боев, со овие достигнувања, како и со брзото напредување во сферата на научните истражувања, универзитетот забрзано оди кон врвот во високото образование во Република Македонија. Својот дел од функционирањето на универзитетот го претставија и проректорите за настава, развој и инвестиции, професор доктор Емилија Јаневиќ Ивановска и професор доктор Кирил Барбареев. Предавање за современи безбедносни предизвици во контекст на украинската криза одржа магистер Ана Никодиновска од Правниот факултет. На средбата покрај претставниците на Здружената оперативна команда на АРМ присуствуваа и градоначалникот на Штип Илчо Захариев, митрополитот на Брегалничката епархија господин Иларион, директорот на јавното претпријатие ИСАР Ангел Бојаџиев, како и студенти од Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев.